Останува на вас да го испорачате тоа што се бара. Планот за раст е целосно во ваши раце и тоа ќе биде важно за вашите реформи кои се потребни за членство во Европската Унија. Ова го порача еврокомисарката за проширување Марта Кос на лидерскиот самит посветен на планот за раст на Западен Балкан, во кој рече дека Европа не може да биде целосна без земјите од регионот. Кос го поздрави договорот со Бугарија за железничката пруга, а рече дека од идната година ќе има и бесплатен роаминг. This showed the first result. 75% of the agreed reforms, generally for all the countries, are either implemented or ongoing. However, 1/4 are still not there. We could have roaming for free for Western Balkan countries from January the 1st, 26. Дека планот за раст на Македонија не е само формално, покажува и фактот дека земјава има исполнето голем дел од реформите, и тоа над просечните 75%, истакна премиерот Мицкоски. Тој порача дека Македонија останува на европскиот пат. Нашите чекори по европскиот пат се со отворено срце и разум, со прифаќање на европските вредности. Меѓутоа се противиме на уцените кои не се дел од тие вредности. Не прифаќаме наметнување под маска на европскиот процес. Почитувана комесарка Кос, на овој самит нашата држава влегува како држава со јасна насока. Нашите реформи не се декорација, тие се потреба. Прашана за тоа дали Европа ќе даде гаранции дека нема да се билатерализира процесот, како и за најавите на Бугарија дека ќе поднесе амандмани во Европскиот парламент со додавка модерен јазик и нација, Кос порача дека идентитетот е во традицијата. Identity is something we carry in our soul and in our hearts. Identity is how we feel about our own country. Identity is how we take care about our traditions, like monasteries here in North Macedonia, like Pogača, Tauče Gravče, Pinjor, или полнети пипети, или пунjene paprike. Мицкоски очигледно не се согласи дека идентитетот е само во храната, туку и во историските личности кои се бореа за македонската држава. За мене мојот идентитет не е само прекрасната македонска кујна, туку е и Гоце Делчев, и Шапкарев, и Миладиновци, и Линденското востание, и Дамјан Груев, и Јане Сандански, и така натаму, и така натаму. Не знам дали ќе го споделат истото мислење колегите од Исток, но тоа се луѓето кои што се дел од нашиот идентитет. Се очекува дека идниот самит на лидерите од Западен Балкан посветен на планот за раст ќе се одржи на есен во Тирана.